Здраво, дечки, добре дојдовте во нова видео. Денеска ќе ви покажам како да решите некои задачи по математика, користејќи таблицата множење, и да научите некои начини како да се справите со потешките задачи. Одиме. Во ова видео ќе се запознаеме со темата дробки. Ајде да решиме првата задача. Една половина. Под А. Колку е една половина од 2 литри? Чекор 1. Разбери што значи една од 2 литри. Една половина значи половина А од 2 литри. Значи дека земаме половина од таа количина. Пишуваме една половина по 2. Чекор 3. Преземи ја множина. Една половина по 2 еднакво на две половини е еднакво на 1. Чекор 4. Додади ја мерната единица, бидејќи работиме со литри. Одговор е 1 литар. Сега ќе преминеме на втората задача. Три шестини. Напишете три шестини по 12. Чекор 3. Пресметај ја множината. Прво, можеме да го скратиме дробот. Три шестини е еднакво на една половина. Па добиваме една половина по 12 еднакво на 6. Чекор 4. Додај ја мерната единица. Работиме со метри. Одговорот е 6 метри. Преминуваме на следна страна и ја решаваме првата задача. Ова се броевите што се напишани на бројната права. Под неа треба да ги сместиш овие дропки. Три осмини, една четвртина, седум осмини, пет осмини, две четвртини, четири осмини и осум осмини. Чекор 1. Препознај кои дропки се веќе во осмини. Следниве дропки веќе се во осмини, па можеш директно да ги спариш со истите. Три осмини се поклопува со три осмини на бројната права. Четири осмини се поклопува со четири осмини. Пет осмини се поклопува со пет осмини. Седум осмини се поклопува со седум осмини. Осум осмини еднакво на еден се поклопува со еден. Чекор 2. Претвори ги останатите дропки во осмини. Една четвртина претвори во осмини. Една четвртина е еднакво на две осмини. Се поклопува со две осмини. Две четвртини претвори во осмини. Две четвртини еднакво на четири осмини. Се поклопува со четири осмини. Веќе ја имаме, а можеш да ја запишеш под истата ознака. Финален распоред. Дропка: три осмини, една четвртина, седум осмини, пет осмини, две четвртина, четири осмини, осум осмини. Еднаква со три осмини, две осмини, седум осмини, пет осмини, четири осмини, четири осмини. Ајде сега да ја решиме оваа задача со зелените блокови. Задача. Претвори девет петини во мешан број. На сликата има еден целосно обоен зелен блок. Тоа е пет петини. Четири делови од вториот блок од пет делови. Тоа е четири петини. Значи, вкупно имаме пет петини плус четири петини е еднакво на девет петини. Чекор 1. Подели го бројот. Имаме девет петини, што значи дека треба да видиме колку цели петини има во девет. Девет делено на пет еднакво на еден цел и остатокот е четири. Чекор 2. Напиши го мешаниот број. Цел број е еден, остатокот е четири петини. Значи, девет петини е еднакво на еден и добиваме четири петини. Е, сега имаме една задача. Текстуална задача. За време од една четвртина од еден час се пече голем плех со бисквити. Во рената собира само еден плех. Колку часа се потребни за да се испечат бисквитите? Податок од задачата. За еден плех се потребни една четвртина час. Во рената собира само еден плех. Значи се печат еден по еден. Чекор 1. Пресметај колку време треба за шест плехови. Ако еден плех се пече една четвртина од час, тогаш за шест плехови, шест по една четвртина е еднакво на шест четвртини. Чекор 2. Претвори го во мешан број. Шест четвртини е еднакво на еден. Две четвртини еднакво на еден. Значи ќе биде една половина. Одговорот е: за шест плехови потребни се еден и една половина од час. Се надевам дека ви се допадне и ова видео. Лајк и сабскрајб за уште вакви работи и уште квизови како што правев денес. До видување, лајк и сабскрајб. Се гледаме во следно видео. Промо од следно видео ќе давам. До видување.